Успешна е зафатеността на садниците кои минатата година во акција за пошумување беа засадени во зона покрај автопатите. Анализата на пределот каде што пошумуваше велишката подружница на јавното предпријатие Македонски шуми говори дека најголем дел од садниците успеале да виреат. Оние пак кои од различни фактори не се зафатени од шумското стопанство Бабуна велат дека ќе бидат заменети со нови. Требаше да се и се посадија аризонски чемпреси. Подружница Бабуна Велес го доби од Петлето Штипско до наплатната станица Градско. Требаше да изврши пошумување и го направи тоа со аризонски чемпрес со околу 7500 садници. Направивме на анализа, на голем процент се зафатени од тие аризонски чемпреси, она му каде што каде од природен фактор, каде од човечки фактор, не се фатени тие садници, ние ќе направиме повторно обновување. За да биде пошумувањето успешно, мощне голема е важноста на деталната предходна анализа. Местоположбата и почвените услови на локалитетите за пошумување даваат одговор за тоа кој вид на садници ќе бидат засадени. Изборот на дрвни видови за пошумување во зависност од климатските услови, надморската височина и фенологијата на садниците. Ние како што имавме и се имаше пред некој месец некоја акција за светилие, значи багремот и со претходна анализа од страна на шумарски факултет е дрво каде што најмногу може, најбргу просперира, најбргу расте во овие сушни, мислам на карпести предели, најдобро се офаќа, најбргу расте, така да мислам дека се добар вид за да се пошуми овие голи предели околу Велес. Во однос на бесправната сеќа, од шумското стопанство Бабуна велат дека таа е присутна во сите единици каде се одвива и легална, но од предпријатието најавија засилени контроли, особено на местата каде допрва треба да се изведуваат акции за пошумување.